Дела од колекцијата на Музеот на современа уметност ја сочинуваат изложбата Дефрагментација, со која оваа наша национална установа се вклучува во одбележувањето на 60 годишнината од катастрофалниот земјотрес во Скопје. На изложбата се прикажани 96 дела од 86 уметници од Чешка, Полска, Словачка и Унгарија, земји од Вишеградската група. Уметниците ги подариле на Скопје во знак на солидарност по катастрофалниот земјотрес 1963. А собирањето на збирката низ годините по земјотресот придонело да се формира и самиот Музеј на современа уметност. Во овие несигурни времиња, поставката ја нагласува важноста на концептот на солидарност. За нашиот музеј секако е важен концептот на солидарноста, бидејќи тоа е основната линија врз која се заснова, нели, и неговото функционирање. Секако времињата се менуваат, наша задача е да потсетуваме постојано на важноста на солидарноста, со нагласок на тоа дека исто и во последниве повеќе години е обновен тој принцип, затоа што уметниците кои изложуваат во тековните изложби исто така донираат дела. Од околу 5300 дела во колекцијата на МСУ, една десетина се дела од земјите од Вишеградската група. Изложбата фрла светлина врз развојот на уметноста во тие земји од 1905 до 1989 година. Ги опфаќа сите правци во уметноста, во сите оние класични медиуми, од сликарството па преку скулптурата, се до графичките техники и секако ги опфаќа различните теми на изразни теми, од пејсажот, преку портретите, апстракцијата и правците секако, како кубизмот, реализмот, фигурацијата и геометриската апстракција. Изложбата Дефрагментација е поддржана од амбасадите на Полска, Словачка, Чешка и Унгарија во Македонија. За јавноста ќе биде отворена до 15 септември.